Јас сум Васил Апостолов, волонтер на Црвениот крст на Република Македонија, долги години. Моите почетоци од волонтирањето во Црвениот крст датираат од 60-тите години на минатиот век. Моето најголемо ангажирање во активностите на Црвениот крст е во службата Барање, и тоа најповеќе во почетокот на конфликтот во Косово. Бев ангажиран за евиденција и за евиденција на бегалците на граничниот премин Блаце, а потоа како еден од првите луѓе почнав да работам во кампот за бегалци Стенковец 2. Јас сум Васил Апостолов и ова е мојата многу кратка приказна, бидејќи ако почнам да зборувам и да кажувам приказни, ќе треба многу време.